Синоќа во галеријата на Домот на културата во Кавадарци беше отворена изложба на фотографии на кавадарчанецот Гордан Ристовски Гого, која од старт предизвика огромен интерес. Во фоајето на Домот на културата Иван Мазов Клима од Кавадарци, односно во галерискиот простор, синоќа беше отворена изложбата на фотографии на нашиот сограѓанин Гордан Ристовски Гого, кој подолго време живее, работи и твори во Швајцарија. На самата изложба во улога на медијатор беше нашиот актер Александар Малинков, а говореа уште и директорот на Домот на културата Владимир Темков, потоа Маријан Тодоровски како блогер, пријател и поранешен комшија. Своето стручно мислење за изложените дела го кажа Тони Коцев и на крај на присутните им се обрати самиот автор. Гордан Ристовски Гого е кавадарченец кој што 20 на години живее во Швајцарија. Пред 3 години со фотографијата, со неговата пасија ни се представи со изложбата Цвај Матинен, односно две татковини. Годинава темите се претежно пейсажи од Швајцарија, од таа другата татковина. Еве, не поминаа ни 2 дена, веќе имаме нов настан. Настан кој што не воведува во уметничката фотографија, медиум кој што се повеќе и повеќе зазема внимание на светската ликовна сцена. Од тие причини, значи, радоста на мене како ликовен уметник е голема и сакам да ја споделам со вас, а благодарение на нашиот сограѓани Гордан, кој што еве, ги отуѓи овие ликовни дела, овие фотографии, да заеднички ова вечер ги посматраме и ги гледаме и уживаме во нив, е уште по-големо. Овој настан е и значен и од друга страна, затоа што од денес почнуваат гроздоберските празнувања. Впрочем, и овај првиот настан во сите овие викенд денови кои што доаѓаат, каде што нели Кавадарци го слави големиот празник, големиот тиквешки гроздобер. И неслучајно, значи, поради квалитетот на овие дела, е прв настан кој што не воведува нас и сите овие гости на Тиквешки Розбер во самата манифестација. Со Гого се знам од поодамна. Генерација сме, соседи едно време, пријатели. Двајцата веќе виреме под ова небо по 50 на години. Времињата зад нас донесува многу приказни, животни приказни, а ние двајцата секој на свој начин ги раскажуваме тие приказни и ги оставаме зад нас, па некој и во некоја замислена и фина иднина да ги вреднува. Тој со фотографијата и јас со пишаниот збор. Може би дел од нашите приказни ќе бидат инспирација за нечиј почеток, за некои фини уметнички авантури. Кој знае? Се бива. Вечера сме на отварање на неговата нова изложба. Емоции еден куп, трема, нормално. Во нашето и негово Кавадарци. Кавадарци во кое најверојатно до крајот на животот ќе ги бараме и ќе ги живееме вистинските вредности, оти така треба. Оти убавината треба да биде достапна за сите. И со убавината заедно и креативноста и животните вредности. Гого сами од себе сака да се представи како фотографијата, како хоби, како една пасија. Меѓутоа, ако сите тука можете да видите дека е повеќе од хоби, тоа што го работе. Значи, неговата пасија, најправата пасија, знаеме сите од времето со моторот. И како, значи, со самите негови патувања, со праве фотографии, документарни и таква работа. И пред 2-3 дена баш имавме на разговор со него, што така ме потикна малку поинаку да направаме, да создадаме став за него околу документарната фотографија. Значи, секоја една фотографија, или како што рековме, дека секоја една фотографија е по дефиниција документ на некое време, на некој момент, на случка, било како. Меѓутоа, секоја една фотографија може да биде документарна, ама не мора да значи дека има некоја, не знам, Бог знае каква вредност, или да има некоја уметничка вредност. Али тука можеме да видиме, Бога ми, доста дела, кога кои што документарната фотографија ја више ја води он
вешто кон уметничка фотографија. Редно е ка домачин да се заблагодарам што дојдовте да посетите изложбата. И сега ќе испадне ноа како некоја терк, некој вакво изиграна шема, да заблагодариме до овој, до оној, но пред се мора да заблагодарам до фамилијата што ме трпе. За ваа изложба да се поставе, поминаа денови, недели, може и месеци, што скакаа преку слики дома, што многу убави денови не испаднаме од дома, ама еве, тоа е тука сега да се вида. Марјан посочи дека он е по пишаниот збор, ја по фотографиите и бидејќи не ме бива за зборување и запишување, гледайте ги фотографиите и уживајте.